raduvaj se, čedo Božje, raduvaj se, po Isusa ukrepi se. Ljubov moja, sila moja, duša tvoja vo mene. Ljubov moja, sila moja, duša tvoja vo mene. Raduvaj se, возлюби me, ljubov moja vo tebe. Raduvaj se, nauči se, da prostuvaš i ljubiš se. Radost moja, ljubov moja, duša tvoja. Mir vam, Oče moj, po imето на Исус, зборува и денеска низ мене. Нека Твоите живи слова навлезат во секое срце, кое ќе повика Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Отвори им ги срцата да разберат што е широчина, должина, височина и длабочина на Твојата љубов која никогаш не престанува, на Твојата милост која е вечна. Слава Ти, Господи Исусе Христе, зборуваме Ефесијаните 5 глава, да се живее во светлината. Лебот наш насушен, тоа е ова слово, дај ни го и денес. И простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме. Дај Боже да им ги простуваме на нашите должници. И така, угледајте се на Бога. И тоа е суштината. Угледајте се на Бога. А на кого да се угледате? И луѓето имитираат разни состојби. Имитативноста е процес на учење. Децата имитираат тоа што прават возрастните. А ние треба да се угледаме на Бога. И секогаш да го имаме Исус пред очи. Како чеда возлюбени. И живејте во љубов. И живејте во љубов. Како што и Христос ве возлюби. Значи, живење во љубов. Затоа сме повикани на земјата. Да примиме сила за да можеме да им простиме на сите, да ги љубиме сите, никого да не осудиме, да се покаеме за секој греф, да ја прифатиме Божјата волја и да се радуваме на се што доаѓа и да благодариме. Значи, како што Христос не возлюби и се предаде себе си. Себе си се даде како принос и жртва на Бога за пријатен мирис. Значи, го поништи законот со телото свое. Отецот Небесен пребива во Исус, плати со својата крв за нас. Бидејќи ние нема да можевме долго време. Долго време. Бидејќи 10 Божји заповеди кои му ги даде на Мојсија, не кради, не убивај, не врши прељуба. Знаете, не можеше никој да ги исполни. А блудство и секаква нечистота, или пак користолюбивост, од полза, воопшто, да не се споменуваат меѓу вас. Како што им прилега на свети. И знаете, никој нема сила без Исус, затоа дојде Исус да ги изврши 10 Божји заповеди, да ги исполни. И затоа тој сега прави една заповед, љуби го својот ближен како себе си. Или љубете се еден со друг, нова заповед ви давам, како што јас ве возлюбив. Тој е повикува на љубов, а луѓето немаат доволно љубов ни за себе си, а камоли за другите. Значи, ниту пак срамни, будалести зборови, двосмислени приказни што се неприлични, туку само благодарност треба да има кај нас, благодарност за се што доаѓа. Зашто имаш Татко Небесен и Исус Христос, твојот Бог и Спасител, порта на спасението кое ти дава сила да надраснеш во љубовта, да се научиш да ги љубиш сите, да постапиш како и тој што се предаде себе си, ти да се предадеш себе си. Никој да не ве мами, зашто ова треба да го знаете, дека ниеден блудник, 5 глава, 5 стих Ефесијаните, ниеден блудник или нечист, или користолюбец кој е идолопоклоник. Идолопоклоник кон сопственото знаење, кон сопствената убавина. Идолопоклоник кон некоја градба, кон имот, кон историја, кон идентитет, кон пејач, кон било што, кон храна.
нема дел во царството на Христос. Идолопоклонството е опасно. Во Откровение се вели секој што има му се поклонил на ликот на зверот. Тоа е се она што стои меѓу тебе и Исус. Никој да не се мами со празни зборови. Зашто поради нив доаѓа гневот Божји. Зашто поради нив доаѓа гневот Божји врз синовите на непокорноста. Непокорен на Бог. Бог ти вели не јади од тоа дрво, ќе умреш, ти јадеш од тоа дрво. Бог ти вели да ги љубиш, а ти не љубиш. Затоа не станувајте нивни соучесници, непокорност кон Бог. Покорете се кон Господа и спротиставете се на ѓаволот во Јаков. И тој ќе побегне од вас. Затоа не станувајте нивни соучесници. Синови на непокорноста, вие некогаш бевте темнина, а сега сте светлина во Господ. И го има тој дека преминавме од темнина во неговата чудесна светлина. Живејте како деца на светлината. Ние треба да сведочиме за него, да го шириме Евангелието, да бидеме светлина на светот. Те сакам, Господе Исусе Христе. Живејте како деца на светлината. Кој врви по мене, вели Исус, нема да има темнина. Нема да оди во темнина, ќе има светлина во животот. Зашто плодови на светлината се состои во се што е добро, праведно и вистинито. Добро е само единиот Бог. Праведен е само Исус и вистинити. Ти си оправдан ако си во него. Ако ползуваш неговата правда. И луѓето мислат дека се спасени себе праведни, еднаш спасен, за секогаш спасен во една доктринарна заедница. И затоа таму е состојбата таква каква што е. Поделена, одлучете се за она што му е мило на Бога. А што му е мило на Бога? Да го љубиш твојот ближен. Кој е твојот ближен? Секој што е во потреба. Одлучете се за она што му е мило на Бога. Не учествувајте во бесплодни дела на темнината. Тоа што си го правиш ти, јас сакам, јас мислам, јас ке направам вака. Непокорност кон Бог, изобличувајте ги. Погрешил, му кажуваш и се лути. Не сака да се промени. Зашто за она што го прават скришум, срамно е да се зборува. И луѓето мислат дека еднаш кога ќе положи раце некој на нив, дека се крстени во духот. Знаете колку е тешко ти да го оставиш тој стар човек, старите навики, да се оставиш себе ти, своите традиции, тоа што ти го сакаш. И кога ќе дојде нешто што те вади од тоа што си го замислил ти, а ние велиме да имаме возобновен ум, Христовиот ум и неговата волја. Татко мој, Исус кога се моли вели, нека биде твојата волја, татко мој. Нема христијанство кога си ти своеглав, со своја волја. Ти треба да се препуштиш, да бидеш покорен и Он да те води и да бараш сила со се што доаѓа, да надраснуваш во љубовта. А се што е изобличено, светлината го прави јавно, бидејќи се што е јавно е светлина. Кој ќе ме прослави јавно пред луѓето ќе се, и јас ќе го. Кој ќе се откаже од мене пред луѓето, јас ќе се откажам пред Отецот Небесен. Кој ќе ме, нема да се откаже, ќе ми изговори, ќе ме прослави јавно. И јас ќе го прославам во Царството на Небесата. Па така внимавајте добро како живеете. Внимавајте добро како живеете. Живеете по својата волја, по тоа што вие сакате, или живеете како што Исус ви кажува, по неговата волја. Барате водство, се што доаѓа се радувате, барате сила од Исус да победите, да надрастете. Не како безумни, туку како мудри. Мудроста е негова. Ако некому му недостасува мудрост, нека ја бара од Бога. Безумни ти си тераш со својот ум. Ползувајте го времето, зашто дните се лукави. Сатаната е паднат на земјата, фрлен. И има малку време, и ти имаш малку време, животот минува. Ке почнеш да овкаш, потоа ќе остариш. Ке речеш, зошто ме остави Господи? Колку време од денот помислуваш на Исус и работиш за Царството Божјо? Ми вели една сотрудничка немала време чува деца. И цела година не доаѓа ни една средба. Потоа прави некоја грешка, таму идолопоклонство и се лути. Видете, човекот не сака да се промени. Ти немаш цело време, цела година немаш време за Исус половина час да дојдеш. Зошто е добро да дојдеш? Па бидејќи ако е ова поука во духот, ќе се нахрани твојот дух.
и ќе се осветли и ќе имаш променет ум и ќе можеш да разбираш, да ти го отвори умот да го разбираш Словото. Тоа не е приказна, тоа не се обреди, тоа не се цитирање стихови со кои се мавате како камења. Тоа е живење. Пети стих, 5 глава. Живејте во љубов, во љубов. Во љубов Исусова, бидејќи ти немаш доволно време, немојте да бидете неразумни. Туку спознајте што е волјата Божја. Ти си неразумен, си тераш, не те интересира. Се случува некоја работа, ти бараш нешто друго, сакаш да одиш таму, да правиш ваму. Не го прифаќаш тоа и бараш водство. Ја прифаќаш Божјата волја. Без Божјата волја ти си надвор од законот на љубовта. Не можеш да биде христијанин со своја волја. Адам јадеше од дрвото и стана смртен. Ти си дел од таа приказа, дел од паднатиот сатана на земјата. Дел од Каин кој го убил Авел. Зошто го уби братот свој? И не опивајте се со вино. Во него има разорат. Исполнете се со дух, опивајте се со дух. На нашите средби се среќават често кога ќе слезе духот. Сите сме пијани. Условно. Радосен, весел, опуштен. Примаш исцелување според верата, секој според верата, и тоа колку го отворил своето срце. Разговарајте меѓу себе со псалми и славословија, 19 стих 5 глава Ефесијаните, пеејќи и воспевајќи го, пеејќи и воспевајќи го Отецот наш Господа во срцата наши. Бог, Отецот не гледа на лице Исус, туку на срце. Благодарејќи му секогаш за се. Благодарејќи му секогаш за се. Памете го овој стих. Благодарејќи му секогаш за се. За се што доаѓа на Бога и Отецот. Зборуваме за Татко Небесен во името на нашиот Господ Исус Христос, а ние сме негови деца. И тоа е сосема друг однос кога ти имаш родител горе. И како што бараш од родителот, така бараш од твојот татко. Се разбира, мораш да останеш во законот на љубовта. Покорувајте се еден на друг, не само на Бог, во страво почит Божја. Зашто законот е љуби го својот ближен како себе си. Да се љубите еден со друг, како што јас ве возлюбив. Исус, вие жените покорувајте им се на мажите своји. Жените покорувајте им се на мажите своји, како на Господ. И сега има цели движења. Феминизам, жените вакви, жените такви. Има причина зашто си се родил како жена. Горе на небесата сите сме браќа. Има причина за служење, да научиш да љубиш, а ти се бунтуваш против тоа и бараш своје сценарио. Драмата ја пишува семокниот Отец во дух, која треба да ја одживееш, да надраснеш во љубовта. Ти се протиставуваш на тоа како евреите, израелците во пустињата, и ќе изгинеш. Зашто ќе ви го добиете тоа што го мрморите, не сакам ова, сакам она, сакам тоа. Зашто мажот е глава на жената. Тоа не е напишано случајно. Како што е Христос глава на црквата. Сатаната денеска ги меша половите. Дури и нашата влада го прифаќа тоа. Тоа покажува дека се сатанска збирштина. Дека ќе ве продадат за 30 евреници, ќе ве распрат. Вас, армакедонци мои, без Исус секако. Ќе ви стават чипови, ќе ве затрујат. Како што е Христос глава на црквата, мажот е глава на жената. И тука секоја се зборува за телесно ниво, маж и жена, и Исус и црквата. И тој е спасител на телото, Исус и мажот. Па како што црквата му се покорува на Христос, така и жените да им се покоруваат на своите мажи. Денес имаме се разведуваат. Состојбата е таква. Не љубовта излади, крајни времиња се. Вие мажите сакајте ги жените своји, како што Христос ја засака црквата и се предаде себе си за неа, за да ја освети, очистувајќи ја со водна бања преку Словото. Пазете го, водна бања. Очистени со Словото, крстени во вода со Словото. Очистување е тоа. Во Словото ги очистува. Потопен во вода во Словото, да ја представи пред себе како славна црква. Значи, мажите сакајте ги жените своји, како што Христос ја засака црквата.
и се предаде себе си за неа, за црквата, за жената, за да ја освети. Значи, ние сме повикани на осветување, очистувајќи ја со водна бања. Преку Словото, очистувајќи ја преку Словото во вода. Интересно. Тоа да ја представи пред себе како славна црква. Ние се зборуваме како се очистуваш. Ако некој не се роди од вода и дух, од вода е тоа, од Словото се очистуваш. Не е само во водата, не е на телесно ниво. Тоа да ја представи пред себе како славна црква, која нема осквернување или порок. Дури има една цела деноминација мислат само во вода и готово е. Си се искапал. Исусе, те сакам. Или порок, или нешто слично, туку да биде света и непорочна. Бидете свети, зашто јас сум свет, вели Исус. И така мажите се должни да ги сакаат жените своји, како што ги сакаат своите тела. Се случуваат разводи, се повеќе. Жените немаат нерви, мажите немаат љубов, размислуваат само на секс, на телесност. Знаете, духовната врска е битна. Слава ти, Господи Исусе Христе, се што не е од Исус надвор. И така мажите се должни да ги сакаат жените своји, како што ги сакаат своите тела. Зашто кој ја сака жената своја, тој се сака и сами од себе си. И ние бевме во една претходна заедница која почна со New Age, па премина во христијанство, па сега повторно некаде таму е закана. Имаше еден интересен, чувствени блокади. Водачот на заедницата заради развод на родителите и нељубов кон таткото и омраза, што му е пренала неговата мајка. Специјалност му беше да ги врзува и да ги одврзува, да ги разведува луѓето. И дека еднаш ми рече да зборувам нешто против својата сопруга, јавно на една средба. И јас му реков нема да зборувам, зашто ние сме едно тело. Не можам јас да зборувам против себе си. Пред вас, пред Исуса можам. Знаете, настанаш таму и му пропадна играта. Така е кога ве води Духот, те сакам Господи Исусе Христе. И потоа, знаете, ќе му најдат таму неговите соработници книги за чародејство, се представува како христијанин. Зато треба добро да се внимава. За идолопоклонството. Зашто никој никогаш не го намразил телото свое, освен ако не е обземен, туку го храни и го стоплува, како и Господ црквата, бидејќи ние сме делови на неговото тело, ако сме во љубовта, од неговото тело, коските негови. И еви ги тие стихови, поради тоа човекот ќе го остави таткото свој, мајката своја. И ќе се придружи, вели овде, а таму вели се прилепи за жената своја, ова да ќе бидат едно тело. Така како што ние со жената и мажот се едно тело, така сме со Христос во едно тело во црквата. Тој ни дава пример на телесно ниво и на духовно. И јас имам зад себе еден развод, но тоа беше состојба која ја завладеа сатаната поради претходни состојби на врачарство, на роднина, на проклетство, на пренесена чувствена структура на мајка кон мажко, кон татко. И потоа тоа, кога гледате дека не може да се поправи, најдобро е да се одделите и да се молите оддалеку. Слава ти, Господи Исусе Христе, јас знам дека Исус веднаш да простите, да не осудите, да се покаете, да ја прифатите Божјата волја, да препуштите се во негови раце. Поради тоа човекот ќе го остави таткото свој. Слава ти, Господи Исусе Христе. Со мојата сопруга Марија сме во еден дух во Исус. Поминавме многу искушенија. Ти благодарам, Господи Исусе Христе, што не учеше да љубиме. И денеска имаме песни од читување, имаме заедница. Се молиме, припаѓаме на Исус Христова црква, не на земни деноминации. Те сакам, не на поделената сатанска црква, која поделил сатаната. Штом сатаната ја поделил, не може да биде на Исус. Оваа тајна е голема, но јас ви зборувам за Христос и за црквата. Секој од вас да си ја сака жената своја, како што се сака сами од себе си, да го љуби својот ближен како себе си, а жената да го почитува мажот свој. Тие сега феминизам ќе прават. А кој ќе се грижи за семејството и за децата? Така да сега мажи, жени Содома и Гомора. И гледате до каде е дојдено. Слава ти, Господи Исусе Христе.
Слава ти, Господи Исусе Христе. Видиме сега принципот на жива река од Твојата утрова. Штом се отворам и работам за Него, пазете, работиш за Него, Отецот мој, за Царството Небесно работам, слегува нова вистина, нови стихови, под духот слегуваат овие слова. Сакам, Господи Исусе, штом постам и зборувам, штом постам и размислувам за Исус од слезеното доаѓа ново учење. Постам еднаш неделно да се подсетам на вода на течности, дека не сум зависен од храна, само сум зависен од Исусовата љубов. Така порано пишува в книги и драми, така слегуваат тие едно по друго од Исусовата ризница, за да ме научи што е тоа жива река од утробата, дека љубовта, Он кој е љубов, таткото мој, никогаш не престанува и љубовта е вечна. Има само една вечност. Кој е жеден, ќе му дадам да пие од живата вода дарум, вери Исус. Дали си ти жеден и беден за дух? Брате и пријателе, Царството Небесно е на бедните по дух. Блажени се бедните по дух. Потребен ти е Исус. Потребна ти е Неговата сила. Жеднееш за Него. Ритмот на слезеното слово во се што сум пишувал, дури во оние кои имаат поретки драми, романи, раскази, има мир, складност и збороред на љубовта. И така се познава дека тоа е во дух. И исцелува, и подучува, и усовршува. Се препознава таа духовно родство на словата, на живата вода во нас, од Отецот и упреку нас, како садови за свечена употреба, да имате во изобилие и да се прелева. Брати и пријателе, биди сад на љубовта. Исполни се сиот и излевај и прелевај љубов. Слава ти, Господи Исусе Христе. Така и овие проповеди, завет, после на еден собир на претходна заедница, еден постар христијанин во години зрел ме благослови пред сите 200, 300, 400 луѓе дека овој човек ќе врши евангелизација по телевизија. И сите рекоа амин. Некои не верува. По неколку дена, по десетина, по една недела, дојдов во Мавро и ги снимив првите 3 завета без никаква припрема, пуштив камерата. И исчекорив во вера. Нека ти биде според верата, не се посомневав. И тие течат како жива река. Дори сега и слегуваат поуки кои ги запишувам на хартија, на одредена тема, кои се појаснувања на Словото. Слава ти, Господи Исусе Христе. Значи да повториме да се угледаме на Бога како чеда возљубени, бидејќи сме тоа, и да живееме во љубов. Он се предаде себе си, ние треба да се предадеме. Да не излегуваат срамни зборови од нас. Да живееме како деца на светлината, а не како синови на непокорноста. Стани ти што спиеш. Ти спиеш некаде таму. Ние имаме таа песна. Стани ти што спиеш, воскресни од мртвите. Не учествувајте во бесплодните дела на темнината. Стани ти што спиеш. Ти спиеш некаде, седиш, мислиш, чекаш да дојде нешто. Исполнете се со дух и распознајте што е Божјата волја. Мажите и жените. Мажот треба да ја сака жената своја, жената треба да му е покорна на мажот. Секој од вас да си ја сака жената своја, како што се сака самиот себе, а жената да го почитува мажот свој. Татко мој, во името на Исус, исцелување за сите кои ќе речат, допрете се каде што воли. Господи Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Помогни ми да ја надраснам болката, тагата, осамена со стралот, физичкото страдање. Дај ми сила да научам да љубам, да победувам со љубовта, да останам во Твојата љубов. Исус напред ние по него за секогаш. Исус, во името на Господ Исус Христос, бегај од мене, сатано. Го кршам секој небиблиски завет што е фрлен врз мене и врз сите оние што ќе речат бегај од мене, сатано. Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Во името на Господ Исус Христос, давам одврзани раце на војска ангелска да помага, правам огнен штит околу мене,
околу сите оние што ќе речат Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Огнен штит за слава Исусова. Исусе, дојди во моето срце. Исусе, те сакам. Исус напред ние по него. За секогаш Исус. Амин до Божје царство небесно. Ако те мачи нешто, не знаеш што да правиш со себе си, падни на колене и повикај: Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Помоли му се тајно и тој ќе те награди јавно. Не заборавајте, молитвата е повик за помош, да не потонеш во оваа долина на сенка смртна. И сатаната кој рика како лав да те проголта. Амин до Божјо царство небесно, за секогаш Исус. Амин. Радувај се, радувај се, радувај се, чедо Божје. Радувај се, радувај се, во Исуса укрепи се. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Радувај се, возлюби ме, љубов моја во тебе. Радувај се, научи се да простуваш и љубиш се. Радост